Ново скло нападна по Вакетонска карпа ја отежнува работата на екипите на Македонија под кој од рано утринава интензивно работат на расчистување на дроните што ја блокираа магистралата Кочани-Делчево, поточно под тегот помеѓу Истибањи и Македонска Каменица во близина на акумулацијата Калиманци. Овие повеќетонски карпи и можноста да се урнат нови влеваат немир кај местното население. Е, со возило не смеа. Ниту со точак смеа. Морам да гледам у карпата и да мина. Од Македонија пат се оптимисти, делницата ќе се одблокира до крајот на денот, ако во меѓувреме не се случи ново уривање на вакви големи парчиња. Алтернативната сообраќајна комуникација со Берово, Делчево, Пехчево до македонската бугарска граница засега без проблеми се одвива преку Виница. Дополнителен проблем представува реката Брегалница. Низините надојдени води поплавија повеќе површини во Кочанскиот и Штипскиот дел. За среќа, надојдените води поплавиле мал број на земјоделски површини, претежно ораници со веќе ожнеан ориз и други култури. Земјоделците сепак не се оптимисти. За нив, затемнетите облаци нема да им дадат мир во викендот што престои, а и временската прогноза не им оди во прилог.